Надоместо кото 200 денари за мрежарина на никој не му обезбедува екстра профит, но што ќе значи нејзиното укинување? Денес ко објасни председателот на регулаторната комисија за енергетика Марко Бислимовски. Дали ќе има 200 денари или ќе нема 200 денари, приходот е ист. Но кога ќе ги видиме сега цените? Еве го делот за мрежарина без надоместок. Тој ќе се зголеми за 25,59% врз основа на што цената на електричната енергија во првиот блок вкупно и енергија и мрежарина би се зголемила за 9,03%, цената на вториот блок би се зголемила за 7,78%, цената на третиот блок за 6,4%, цената на четвртиот блок за 3%. И најнегативно тоа би се одразило на ефтината тарифа, цената на ефтината струја би се зголемила за 14,53%. Од изнесеното, Бислимовски тврди дека ниту сме дале екстра профит, ниту пак сме им наштетиле на потрошувачите во државата. Едноставно, воведовме правичен начин на распределување на трошоците за електрична енергија. За другите, кои имаат и по 5 стана, Бислимовски рече дека тие не треба да се жалат. И сметам дека тие со 5 стана не треба да ги жалиме за споредба со ние кои што си имаат редовна потрошувачка со електрична енергија. Бислимовски денеска за потрошувачите најави добри денови и објасни зошто.